Известување од Македонски шуми, во кое се наведува дека во земјава е потврдено присуство на заразната болест африканска чума кај дивите свињи, а споделено на социјалните мрежи, предизвика вознемиреност кај граѓани кои собираат шумски плодови. Подрачната шумска служба Демир Капија ги известува собирачите на шумски производи, лековити растенија, шумски плодови, бобинки, печурки, лише и мов, дека во Македонија е потврдена појавата на опасната заразна болест африканска свинска чума кај дивите свињи. Доколку собирачите на шумски производи најдат на угинати диви свињи во шумите, задолжително да го пријават случајот до Шумочуварската служба на јавното претпријатие Македонски шуми, до ловните друштва во местноста или до ветеринарните станици. Од Агенцијата за храна и ветеринарство демантираат дека има африканска чума кај дивите свињи. Во Република Македонија нема појава на болеста африканска чума кај свињите, ниту на фармите, ниту кај популацијата диви свињи. Состојбата со болеста во соседството и во другите земји, каде е потврдено нејзиното присуство од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство, будно се следи на дневна основа и доколку има нејзина појава и кај нас, агенцијата навремено ќе реагира и ќе ја информира јавноста. Африканската свинска чума не е опасна за човекот, но спаѓа во групата на болести кои предизвикуваат огромни економски загуби. За оваа болест нема вакцина, а каде ќе се појави на фармите, стоката целосно мора да се уништи. Болеста се пренесува и шири со директен контакт од болно на здраво животно. Индиректно се пренесува преку заразена храна и отпадоци, опрема, возила, облека и преку кърлежи.